Здраво, ова е четвртото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци. На денешниот репертоар е Three Billboards Outside Ebbing, Мисури, на Мартин Макдона, а во Три билборди надвор од Ебинг, Мисури, неколку месеци по смртта на силуваната ќерка на Милдред Хејс, глумена од стоицистката Френсис Макдорманд, без да резултираат со изнаоѓање на незиниот убиец во истрагата на полицијата, таа се решава на храбар потек, изнајмувајќи 3 билборди покрај патот на кој исчезнала незината ќерка, со цел да започне кампања на засрамување, обраќајќи му се на Вилијам Вилоуби, почитуваниот шериф на градот, глумен од шармантниот Вуди Харелсон, запрашувајќи го зошто го нема најдено убиецот на незината ќерка. Мартин Макдона по In Bruges и Seven Psychopaths докажа дека до ден денес е неприкосновен сценарист кој умее да го дозира сопствениот филм со соодветни примеси на срцепарателна травматолошка мелодрама за животните трагедии и урнебесен хумор, наспроти тоа, а сепак да биде лесно конзумливо за широки маси, вештина која ја подзаборавија браќата Коен, например, во последните нивни остварувања, без да се добие впечатокот дека присилно го наметнува кој било од понудените прерогативи, провоцирајќи го гледачот да се посомнева во навивањето за својот миленик. Меѓутоа, и најинтригантното сценарио нема да биде успешно реализирано, доколку нема кадарна актерска екипа која ќе може да се носи со понудените ликови, а овој филм е исполнет со бравура на актерски изведби. Ладнокрвната Френсис решително се бори против предрасудите на луѓето од малото јужњачко градче, кои на моменти заборавиле кое е извориштето на незината болка и дерогативно ја омаловажуваат кога ќе се обиде да го нападне нивниот миленик, шерифот кој се труди да го зачува нивниот ред и мир. Врвот на неговата проникливост пак го забележуваме во писмото кое го добива Френсис од него. Покрај нив морам да ја издвојам изводбата на одличниот Сем Роквел, стереотипен мајчин син, украсен со симбиоза на сите можни предрасуди, кој во стилот на краткоумните каубојци прво пука, а потоа заборава да постави прашање. Најинтригантен чинител во филмот ми е последователната каузална штета, која произлегува од потребата да се делува врз основа на зацртаните предрасуди, при што водени од мешавина на гнев, болка, омраза, се јава во својство кое секој од ликовите го поседува и во различен период на филмот го применува, со цел да дојде до фактот дека ниту вистината, ниту праведноста не биле иницијатори на преземената одмазда, туку сопствената суета, од која сите боледуваат и повредуваат невини жртви со недоразбирањата. Картер Барвел ја гради музичката конструкција на филмот врз основа на нишката на меланхолија, која се провлекува во малото Озарк градче, во кое кинематографот Бен Девис знае да се доближи доволно блиску до експресиите на лицата, за да изгребе дел од силните емоции на актерите кои ги испишуваат врз нив, а сепак да ги остави во небрано, сами, без помош, насреде широките полиња. Акцентот на филмот не е поставен врз полициската истрага. Ова е филм за патувањето, а не за целта. Мистеријата за идентитетот на убиецот останува, без разлика на наговестувањата. Не е тоа намерата на филмот. Нишанот е поставен врз ликовите на кои оваа трагедија еднаш за секојаш им го променила животот. Иако мајката има претрпено најголема штета и е конзумирана од јадови, поради кои пати од последните расправи со енергичната и бунтовна тинејџерка, нема ден да не посака да се разбуди од овој грозен сон и да ја прегрне незината ќерка. Ова е филм за човечноста, демонстрирајќи дека сите грешиме, но нашите грешки имаат одраз врз севкупната околина, чии што членови се сепарираат еден од друг, повлекуваат во себе, наместо да воспостават искрен и неосудувачки дискурс, бидејќи секој различно реагира на нанесениот бол. Затоа филмот трага и подучува на лекцијата за меѓусебно разбирање, добрина, емпатија, хуманост, покајување и толеранција и кој работ на моралната исправност пред се меѓу конвертирањето на пријателството во анимозитет меѓу полицијата, мајката и останатите жители.
Ако морам да издвојам омилени сцени, тогаш посетата на забарот со анимозитет од страна на Френсис, пресметките со Сем Роквел ми се допадна, како и самото писмо на Вуди ми беа неколку од впечатливите сцени што тешко дека некој ќе ги избрише од моето сеќавање. Ова е еден од редицата на филмови со голема приказна, прераскажана во мало место, а ако човекот од почетокот на времето се хранел со вакви фабули, тогаш не треба овој филм да биде занемарен. Животот не е фер, ниту една мајка не треба да ја закопа собствената ќерка, но во реалноста нема комплетно добри херои и потполно лоши негативци. Ова е многу позрел и побогат филм од тоа што Манчестер by the Sea беше, кој, ако до овој филм допираше со слични тематики. Доколку морам да ја оценам истрагата на Мекдона, која допре до сите мои центри на емоцијата, тогаш овој филм од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна четвртото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по старите рецензии на виртуелната полица. Поздрав!